Со банален, но не и наивен проблем се соочуваат голем број штипски семејства. Не можат да набават нови канти за ѓубре, откако старите им се испокршиле, па сметот се принудени да го собираат во кесиња и вреќи, што за нив е сериозен проблем. Па како да ќе ставаме без ѓубре? Треба да има, што да оставиш од ѓубре, што ќе оставиш? Што ќе се оставиш, не држи, често. И кучините искарат, развлечат над канава таквата. Ѓубрето и готово, тоа ќе сините. Ни кесиња, ништо, се раскинат кучињата. Кучиња има навечер, знаеш колку? Еден бирилај. Проблемот настана откако сите расположиви канти за смет со кои располагаше Исар се потрошија, а новите сѐ уште не се пристигнати. Во моментот јавното претпријатие Исар не располага со канти за отпадоци за домаќинствата. Во планот, годишниот план за јавни набавки за 2023 година е планирано набавка на истите. Тендерот ќе биде распишан втората половина на месец февруари и се очекува кантите да ги добиеме на почетокот на месец март. За набавка на нови канти за смет за домаќинствата, јавното претпријатие Исар планира да издвои околу 2 милиона денари. Во зависност од цената која ќе се постигне на тендерот, се очекуваат набавка на 400 до 500 канти, што би било доволно за задоволување на потребата на сите граѓани.